Новото раководство на Прилепската болница презема мерки за финансиска консолидација. Сметката е одблокирана. Од вкупниот долг од околу 200 милиони денари, досега се исплатени околу 40. Изработен е годишен финансиски план со кој што е определена месечната динамика за исплата на извршните решенија од доверителите. Потпишани се спогодби за сукцесивна отплата на долгот, што не го загрозува тековното работење на оваа јавна здравствена установа, вели директорот Петар Ристески. Во болницата, како што тврди, има доволно лекови и потрошен материјал за сите одделенија, има и ќе има непречено грејање до крајот на сезоната. Апаратот за најсовремени биохемиски анализи, како и новиот апарат за анестезија се ставени во функција, а мамографот наскоро, откако ќе заврши едукацијата на персоналот од рентген одделот. Освен оваа опрема, од Министерството за здравство со приближно 70 милиони денари ќе се изврши целосна реконструкција на сите болнички одделенија во рок од 5 месеци. Се вложуваат напори за решавање на кадровските проблеми. Покрај постоечките 70, недостигаат уште 50-тина специјалисти според оценките на раководството. Во моментов на специјализација се 17 доктори, а годинава се предвидени уште 29 нови специјализации.